Значи, Советот на Општина Струмица денес ќе одржи својата 55-та седница со 24 точки на дневен ред. Значи, денеска е верифициран мандатот на нов член на Советот на Општина Струмица и наместо Никола Пандев се верифицира мандатот на госпоѓа Весна Пешевска и таа ќе биде нов член на Советот на Општина Струмица, заклучно од 10.7.2017 година, па се до завршетокот на мандатот на Советот, односно до почетокот на наредните редовни локални избори. Исто така беа на дневен ред и 14 точки од урбанизмот, односно легализација на бесправно изградените објекти, кај што со донесување на овие одлуки, граѓаните, заинтересираните кои што се опфатени со овие точки, ќе можат понатаму да продолжат со постапката пред надлежниот орган за легализација на своите бесправно изградени објекти. Овие точки беа на дневен ред на 50-та седница, на која што советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Социјалистичка партија не гласаа за, односно ја напуштија седницата во повеќе наврати, но денеска ги изгласавме едногласно сите преостанати точки кои што беа на дневен ред на 50-та седница, па предлагачот ги беше повлечел точките од дневен ред и ги ставивме на 55-та седница, со што истите се усвоени. Исто така е усвоена дополнителната точка од дневен ред, односно доделување на 50.000 денари првична помош на госпоѓа, се извинувам, Тенкова Рајна од село Костурино за санирање на потребите, за првична помош за санирање на куќата, која што ѝ беше опожарена пред месец дена.